По повод 25 години од независноста на Република Македонија, а и како почеток на есенската сезона, во организација на Центарот за култура Битола на 7 септември ќе се одржи спектакуларен концерт на Ана и Игор Дурловски заедно со оркестарот на македонската опера и балет. Дојдовме на идеја која што секако имавме во план да ја реализираме до крајот на оваа календарска година, а тоа е да се организира концертот на Ана и Игор Дурловски заедно со оркестарот на македонската опера и балет. Еден феноменален концерт кој што помина одлично во Скопје во месец март, а на 8 август беше и дел од програмата на Охридско лето, и нема нешто поубаво и посоодветно за во очи на 8 септември што би гостувало во Битола. Очекуваме да биде салата исполната во последното место и уште еден настан за паметење и всушност со тоа да го најавиме, нели, и Брајка Манаки фестивалот и голем број настани кои што ќе следат. Иако имавме во лето доста настани, сепак есенската сезона по многу нешта знае да биде по-драга и по-убава за во затворен простор, и Центарот за култура ќе овозможи публиката да продолжи да ужива во квалитетни настани. Центарот за култура се придружува и кон бројните манифестации низ државата за одбележување на Белата ноќ со две бесплатни филмски проекции. На 7 септември, после завршувањето на концертот, Центарот за култура се вклучува во уште еден сегмент од прославата на Денот на независноста. Тоа е Бела ноќ, која што културните институции ќе реализираат на целата држава како еден проект на Министерството за култура. Во тој поглед, значи, ќе има две филмски проекции кои што ќе бидат бесплатни за сите посетители. Од 22:30 ќе биде филмот Џган, еден од најновите македонски филмски осторувања во режија на Вардан Тозија, а 30 минути после полнок ќе биде Тајна служба, еден холивудски хит со Дарок во насловната улога, и се надеваме дека овие два филмски наслови ќе побудат интерес кај публиката. Па после исполнетата сала на концертот на Ана Игор Дурловски ќе имаме голема посетеност и преку целата вечер на двете филмски проекции кои што ќе траат нешто повеќе од 2 часа после полно. Концертот на Игор и Ана Дурловски е музички проект што во себе ги инкорпорира едни од најубавите љубовни песни од народната македонска музичка традиција, кои овој пат ќе бидат пренесени во едно поинакво руво. Аранжманите се на композиторот Сони Петровски. Концертот ќе започне во 20 часот.